Коледарите уште од рани зури со писната коледели да ги посетија домовите на православните христијани кои со радост ги дарува. Иако се радуваат на коледарите, граѓаните велат дека од година в година се намалува бројот на предвисници на Божики. Ние секоја година вака ги пречекуваме, да ви кажам дека се намалува некако, дали децава, не знам што е, не знам зошто, ама се помалку и помалку и подоцна доаѓаат, обично доаѓаат 3-4 сабајле, сега малце подоцна. Децата задоволни од подаруците кои ги добиваат од домакините кои ги даруваат за Батник. Оваа група девојчиња по неколку пати одат до дома за да ги испрзнат турбите, за да може повторно да одат од врата на врата за да добиваат подароци. Костени ореви. Да. И овошје. Да, и овошје. Тоа ви даваат? Да. Пари не ви даваат? И па даваат, да. Некако претходните години. Од 5,5 сме до сега. Да. Да, најмногу до сега. Да. И шо напунивте да видам? Епа, многу, неколку пати бисме ги празнивме. Да. Ова втор пат сега оди, да? Трет пат, да. И до колку часот ки идат? Па сега сакаме да си одиме. Колидарите со песната Вичниот Бог денеска пристигна и во думот на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Сопругата на председателот Маја Иванова изјави дека како семејство секогаш ги почитувале вирските и традиционалните вредности и дека се поборници за враќање на христијанските духовни вредности. Дозволете ми од името на моето семејство и од името на нашите денешни гости да ви го честитаме Божик и Батник. Нека Христовата светлина влезе во секое христијанско семејство, нека ми донесе многу радост, среќа, здравје, убавини, мир, благосостојба, многу љубов. Дозволете ми да ви го честитаме големиот христијански празник Божик со поздравот Христос се роди. На вистина се роди. Честит Божик. Денеска литургија се одржуваше во сите храмови во земјата. Сепак, централната прослава беше во соборниот храм Свети Климент Охридски, каде обраќање имаше и поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан. Тој повика на мир и благосостојба и помирување со Бога. Да му се помолиме нему, на вечниот Бог, да ни помогне вистински да го доживееме Божик, нашите домови да ги претвориме во Витлеем, а нашите души во јасли за Богомладенецот, да тргнеме и ние по тој пат, да тргнеме по Христа, за да ја доживееме и живееме радосно од Богораѓањето и на Батник и на Божик и во сите денови. Амин. Амин. Жестит Батник и утрешен Божик. Амин за многу години. На Бадниковата прослава во соборниот храм минатогодишниот кум Ратко Манов му го предаде кјупот со бадникови гранчиња на градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, кој потоа пак му го врачи на новиот кум Бадникар за годинава Владко Огненовски. Вечерва на Батник, според традицијата, семејствата се собираат на пусна вечера со желби за многу здравје, среќа и берикет.